почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Аферата Паразити продолжува во МНАВ. Покрај Фахрудин Хамиди и Владо Крстевски, плата од 3000 евра месечно зема и Миген Салмани, член на управен одбор и извршен директор за финансиски работи, правни работи и развој и инвестиции во МНАВ. Салмани за една година од МНАВ зема и до 36.000 евра, а за еден мандат ќе наплати дури 144.000 евра. Кој е придонесот на Салмани за оваа висока плата? Што направил Салмани за да ги одработи тие 3000 евра месечна плата? Салмани, заедно со Фахредин Хамиди и Владо Крстевски, го чинат државното МНАВ над 630.000 евра за плати за време од 4 години. Да, над 630.000 евра за 4 години ја чинат МНАВ овие тројца директори, а никој не знае кој е нивниот придонес. Дел од паразити е и Фестим Халили, директор од ФИТР, тој месечно зема плата од 1000 евра, а за еден мандат тоа се речиси 50.000 евра. Кој е бенефитот за Македонија од работата на Халили со плата иста како Халили е и Љубе Бошковски, кој зема 50.000 евра за еден мандат, а резултатот од неговото работење како советник во влада никој не го знае. Аферата Паразити покажува десетици функционери именувани од влада како земаат десетици илјади евра на име плата, а притоа немаат никаков резултат со што би ги оправдале така високите плати, додека народот гладува.